Стравот од лудилото и потребата на општеството на дистанциран начин да се грижи за душевно болните во 1954 година ја одредиле местоположбата на тогашната болница за душевни болни со цел да ги прибира, сместува и лекува душевно болните лица. За формирањето на болницата особено е значена работата на професор доктор Божидар Никетич, професор доктор Стефановски, професор доктор Филдишевски, доктор Стојанов и доктор Пандилов, кој е и првиот управник на болницата. Во крајот на 60-тите во болницата дневно се лекуваат повеќе од 700 болни на простор предвиден за 260 стандардни болнички легла, поради што започнува градба на нови павилјони, а капацитетот во следните децении се заокружува на 700 болнички легла. Со време се развиваат субспециалистички служби и се отвораат нови одделенија. Во болницата се негува тимската работа и мултипрофесионалниот приот. 70-тите години се период на интензивна реализација на социотерапевските програми кои стануваат составен и неодминлив дел на сложениот терапевски процес. Се организираат екскурзии, летувања за болните и спортски игри. Оваа година болницата Барлуци ја имаше честа и големото задоволство да биде организатор на последните 25 спортски игри, кои што ги сметаме како една од најефикасните методи во рехабилитацијата на душевните болни. Иако психијатриската служба се уште има главно хоспитален карактер, се појасна е потребата од развивање на вонболничките служби. Во декември 1968 година започнува со работа првиот диспанзер за психози, а само 5 години позоцна отворена е првата во Македонија дневна болница за психози, а во 1975-та и првата дневна болница за алкохолизам. Со доаѓањето на професор доктор Филдишевски за стручен директор се бележи статусен подем на болницата и забележливи стручни научни дострели. Таа повторно го добива статусот на наставна база на медицинскиот факултет. Стручниот колегиум на болницата е организатор и коорганизатор на бројни стручни настани во Република Македонија, конгреси, симпозиуми, советувања. За постигнатите успеси со указ на претседателството на СФРЈ во 1982 година, болницата е одликувана со Орден на трудот со Златен венец, а само 2 години подоцна ја добива и наградата 13 ноември. Во 80-тите вонболничката дејност се проширува со нов капацитет. Започнува со работа Републичкиот центар за зависности. Во периодот до самостојувањето на Република Македонија, но и непосредно потоа, во психијатриските институции скромно се влошува, со што стандардот и условите за третман на лицата со ментални расстройства континуирано се движи по надолна линија. Болничките капацитети ја профилираат болницата како гигантска институција со 850 болнички легла и броен, различно стручно профилиран кадар. Соочена со жестокоста на обществената стигма и социјалната изолација на душевниот болен, болницата се доведе до својата противречност, институционализација во психијатријата. Во неја пациентите престојуваат повеќе години по престанувањето на медицинската индикација за лекување, поради целосно отсутство на социјални системи на поддршка. Социјалните причини стануваат доминантна хоспитална индикација, а феноменот хоспитализам видлива негативна појава. За голем број лица со ментални расстройства, болницата станува адреса на живеење, а болничкиот амбиент – домашна средина.